Ивана Пеева, единствена студентка од Универзитетот Гоце Делчев, која што беше на практична настава во ЦЕРН, како дел од нивна програма за практична настава на студенти. Кажи ми најпрво, што е тоа, каква е програмата за практична настава во ЦЕРН? ЦЕРН Open Lab Summer Student програмата во ЦЕРН е програма за студенти од информатика. Два месеци работење на практичен проект и слушање на лекции од познати научници. Секој студент работеше на посебен проект со ментор. Јас конкретно работев на тестирање на нови технологии за складирање на податоци кои доаѓаат од експериментите кои се вршат таму. Тешко ли беше целите тие два месеци за тебе? Колку е напорно да се биде дел од еден таков професионален тим? На почетокот беше малку напорно, затоа што се сретна со многу нови технологии кои се користат таму, но подоцна со помош на мојот ментор работевме напорно на тестирање на тие технологии и проектот се заврши успешно. Сега претпоставувам дека тоа искуство ќе можеш да го пренесеш и овде. Колку ќе ти користи сето она што го научи таму и што практично имаше можност да научиш, да видиш во ЦЕР? Сето тоа ќе ми користи многу. Моите професори тука беа заинтересирани за мојата работа таму. Ќе ми користи понатаму за продолжување на моите мастер студии. Се сретна со многу нови технологии кои што не се користат моментално во Македонија и сето тоа беше голем плюс. Да, претпоставам дека многу од студентите ќе ги интересира колку е тешко да се стигне на пракса во ЦЕРН, како одеше целата таа постапка? За оваа програма во ЦЕРН имаше пријавено околу 1600 кандидати. Секој ментор бира кандидат кој што е соодветен за неговиот проект. Потребно е добро CV, добро мотивационно писмо и желба да се стигне таму. Имаше ли се отворили можности можеби за нова соработка? Конкретно за ЦЕРН, не е затоа што Македонија не е земја членка на ЦЕРН. Но меѓутоа за понатаму за мастер, за други пракси, вратите се отворени. Така, колку кандидати, мислам, од кои земји имаше кандидати генерално во нова практична? За оваа програма имаше вкупно 40 кандидати, сите беа од различни земји. Имаше од Индија, од Бразил, Пакистан, цела Европа, Германија, Белгија, Шведска. Ти беше во IT департментот на ЦЕРН. Ова искуство ќе ти послужили понатаму за продолжување, можеби во делот на мастер студиите, ќе искористиш ли нешто од тамошните знаења? Да, сигурно. На што планираш да се запишеш? На мастер, конкретно, не знам точната насока, се уште сум во потрага по странство и сигурно ќе ми помогне за понатаму. Ти благодарам. Фала.